Од 22 часот до 5 часот изутрина, констатирано е дека 10 лица не ја почитувале забраната за движење. Во текот на изминатото денонотие, пак на територијата на целата држава, по однос на мерката за лична заштита на лице, регистрирани се 242 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19.